Европската унија не сака да се меша во историјата и не го коментира отворањето на бугарските клубови со контроверзни имиња, затоа што тоа било билатерално прашање. Но токму таквите билатерални прашања, како што е влегувањето на бугарите во уставот, именување на историјата ги прифати како услов за отворањето преговори. По еврокомесарот Вархеј, одговор за бугарските клубови ни земјата кои носат имиња поврзани со фашистичкото минато, избегна да даде и евроамбасадорот Гир, вели дека не бил компетентен да зборува за историјата. Многу е важно правата на различните заедници да се почитуваат. Исто така е многу важно дека ќе се направат напори од сите страни за да се промовира взаимно разбирање и да се избегнуваат тензии. Јас нема да навлизам во толкување на самата историја. Европската унија уште синоќа се изема од коментар за бугарските клубови. За еврокомесарот Вархеј тоа било билатерално прашање. Не сакам да коментирам за разни клубови, плакати и графити над зидови кога станува збор за билатерално прашање. Но се надевам дека со усвојувањето на преговарачката рамка, првата меѓувладина конференција и политичкиот договор што не доведе до таму, креираше нова политичка и јавна клима и исто така потребната политичка рамка за справување со овие прашања. Посилниот притисок од јавноста, власта конечно почна да признава дека називите на овие клубови не придонесувале за добрососедските односи и ги сметале за провокација. Насилството секако не е решение и не сметам дека придонесува за решавање на проблемите. Сметам дека и Централниот регистар, и надлежните судови, и јавното обвинителство имаат опции и по постоечките закони да действуваат за зачувување на јавниот ред и мир и јавната безбедност во смисла на називите на овие здруженија. Опозицијата пред една недела поднесе предлог законски измени на Законот за здруженија и фондации, со што ќе се спречи идно формирање, но и реакција на веќе постоечките регистрирани здруженија во земјава. Предлогот доби меѓународна поддршка. Со реакција неодамна се јави еврејскиот центар Симеон Визенталот Еуросалим, кој тврди дека Бугарија сакала да менува историски факти и да ја избегне вистината за депортацијата на евреите од Македонија.